По тема на денот, мој вечерашен гостин, колегата Мирче Адамчевски, добро вечер. Добро вечер. На крајот од годината, мислам дека подобар соговорник за една анализа на надворешен план на годината. Како ти гледаш на оваа година 2025, прилично турбулентна на меѓународен план, особено доаѓањето на Трамп, нели, и очекувањата големи, се случи еден затварање на еден конфликт до одреден степен во Израел, сепак она што тежне на целиот свет, Русија и Украина се отворен конфликт, но генерално ако направиме една анализа на оваа година, таа води кон подобра 2026 или кон полоша 2026? Зависи какви се очекувањата, ако очекуваме мир, че сигурно ќе биде подобра, мислам мир во Украина кога спомнавме. Инаку мислам дека ќе биде потешка. Објективно така стојат работите. Кога се вратиме на почетокот на 25-та година, таа помена почна и се уште не е завршена во знакот на Трамп. Трамп со доаѓањето на функцијата, првите работи што беше почна со воведување царини, Канада, Мексико, други, трети, па после на Европа воведе царини. На луѓе им се креваше коса на главата на политичарите, не знае што како да се однесуваат со новиот Трамп. Потоа Трамп велеше дека во предизборието 24-та година дека нема веќе водење војни на Америка да води надвор од Америка војни, нема се што се водило порано, нема тоа повеќе да биде, нема да се уриваат режими. Меѓутоа гледаме Трамп го бомбардираше Иран заедно со Израел, потоа вчера ја бомбардира Нигерија заедно со Нигерија, мислам исламистите, исламската држава Нигерија. Во Јужна Америка. Венецуела е во блокада, не знаеме дали и таму ќе бомбардира. Напорите да донесе мир во Украина се уште не родија со плод, иако тој е оптимиста, се уште е оптимиста. Посебно може да се нагласи дека Трамп многу ја возбуди Европската унија. Таквата Европска унија никој не ја познаваме, дури сега се види дека всушност Европската унија не е она што се представува и она што мислиме дека е една унија, една заедница од единствени земји внатре, доведе до поделба во Унијата, некои земји почнаа да се приврзуваат кон Трамп и да контрираат на некои потези на Унијата. Фон дер Лајен беше 3 пати на тапет во парламентот за да изгласаат недоверба, и сега таа недоверба не беше од идеолошки причини, него и левите и десницата во парламентот европски сака да изгласаат недоверба. Значи, тоа веќе зборува нешто дека се случува и во Европската унија и кај не, дали под влијание на Трамп, дали внатре работите се созреани за некакви промени или длабоки реформи во Унијата, не можам да кажам. Сигурно дека има потреба од промени во Унијата. Видовме како се однесуваше и фон дер Лајен и другите, и генерален секретар на НАТО Марк Руте кон Трамп, татичка го нарекува. Фон дер Лајен цупкаше со нозете во Белиот дом кој беше кај него, кој разговара за царините, за економските договори, сите климаат со главите. Очекувам дека Европа е силна, но со која има Америка позади грб. Така и сега и Трамп убаво, мислам не убаво, него Трамп и ми ја каже вистината. Ако не сме ние, ќе го нема ни НАТО, ни вас ќе ве нема, во смисла дека досега вие се бевте подпрени на нас, особено на воен план, на одбранен план, да не беше Америка, НАТО не беше. Ако тргнеме Украина, која веќе влегуваме во 4-та година, така ќе дојде 4-та година, 4-та година. Февруари 4. Ако ги гледаме историските контексти на такви војни, траеле по 3-4 години, да речеме, ако изееме двете големи светски војни, сепак постојат некакви надежи дека може би да се стигне до некаков мир после нова година. Вие вака некако не сте многу оптимистички настроени кон тоа. Не, видите, значи што е, многу се спротивставени двете страни, дури има и лична нетрпеливост меѓу Путин и меѓу Зеленски. Тоа е јасно, значи не станува збор за има отворен проблем кој што не може да се реши.
Па има проблеми, да речеме Зеленски истапи некни со 20 точки програм, ова е нашиот предлог. Меѓутоа Трамп рече, баш вчера изјави, Зеленски нема што да каже, ја ќе кажам, јас сум тој последниот што треба да каже дали ќе се прифати или нема да се прифати. И Зеленски денес треба да дојде на средба со Трамп, значи денес околу, мислам дека околу 8 часот по наше време ќе биде средбата меѓу Трамп и Зеленски. Не знаеме со што, знаеме со што ќе оти Зеленски. Зеленски вика 90% се решени работите, останува 10%. Кои се тие 10%? Па дали е територијата? Територијата и атомската централа во Запорожје. Ако се гледа низ призма на можно решение, например. Може, како нема решение, ако има добра волја од двете страни. Веројатноста дека може би да се стигне до решение во кое Украина не би признала независна територија. Па нормално, видите, па Зеленски вика, ние ќе остапиме територии де факто, меѓутоа де јуре нема да ги признаеме, нема да ги признаваме, нема да ги териториите ќе останат ќе се водат као наши, иако ќе бидат под руска контрола. Нормално. Ако е вака, за се знае дека Америка не ги признаваше Литванија, Естонија и Латвија како дел од Советскиот сојуз до распадот на Советскиот сојуз. Значи колку од 45 до 91 Америка воопшто не ги признаваше нив како дел од значи, де јуре не ги признаваше како дел од Советскиот сојуз, иако тие беа дел од Советскиот сојуз, фактички. Така дека може и сега тој таков пријод да има, ќе биде дел од Русија, од Руската Веројатноста да се стигне до мир поважно е колкава е политичката волја на Путин да рече да пружи рака дека треба да се стави крај. Има тука големи игри, политичката волја и на едниот и на другиот. Јас ви кажам, има голема нетрпеливост повеќе, значи веќе доаѓа и до личен анимозитет, неприфаќање, лична отпорност на еден кон друг. И многу ќе зависи од ситуацијата на фронтот, како, значи колку сте појак на фронтот, толку ви е појака преговарачката позиција. Сега русите се во некоја, да рече, малку по малку напредуваат, да земаат територии. Зеленски се жали, немам пари, нема оружје, Западот вети некни 90 милиарди Европска унија, ама не се доволно и тие пари што ни ги дават, не можеме да купиме оружје и да се спротивставиме на Русија. Мислам дека Путин завчера се собра со бизнисмените на затворена средба, меѓутоа знаете, од сека затворена средба излегува по нешто. И во некои медиуми руски беше објавено дека Путин ќе се согласи на отстапка на некој во поглед на територијалните прашања. Мислам дека тоа значи не како некој начин подготвување на јавноста, да речеме. Не, мислам дека Донецк ќе го Донбас се сака да го земе, а за возврат да ослободи територии, да врати кои што сега Русија ги држи под контрола во Запорожје, во Храковската област и на други места. Но дури вчера и од Руското министерство за дворешни работи се пофалија дека има релативно голем напредок во она што се преговара, што се договара. Така да може утре да кажат Трамп и Зеленски после средбата дека се договоривме. Ние сега Путин треба да го прашаме. Имаше некој такви ама може и такво нешто да биде. Дури Трамп сака да демек за Божи православниот во Русија, ако може да направи таква работа, се склучува мир. Но мислам дека реално мир ќе има можеби некаде на пролет или на јуни до година. Од разрешицата на тој конфликт веројатно ќе зависи можеби и во голема мера и стабилност, условно кажано, на Европа, Европската унија во таа 2026 година која е пред нас. Особено што дел од земјите членки на Европската унија почна да вложува во производство на оружје. Германија врати голем дел од индустријата. Дали тоа ако хипотетички, ако немаме мир оваа 2026, дали е опасност за
сериозен конфликт на евротло во следните години. Сосема сте во право, мислам, предпоставката, да, прашањето ви е да, во право сте, постои опасност, кога собирате оружје, значи тоа оружје мора некаде да проговори, да прозборува, да се вооружувате, нема да го чувате тоа оружје во магазини да седи. Значи, може да се случи дека дојде до воен конфликт, до ескалација, поголема ескалација, но резултатот, доколку дојде до суде на Русија и НАТО или Русија и Европа, знаеме, ќе биде некоја со апокалиптично сценарио. Тоа никој не го посакпува, но секоја земја има право да се грижи за својата одбрана. Опасно е што Германија сака да биде сила број 1, затоа што знаеме дека германците и Првата светска војна ја водеа, Втората светска војна пак беше по нивна војна и мислам дека веројатно има студени глави во Германија кои не би сакале да направат некоја трета. Германија денеска не е иста Германија и не, сега е сега е поопасна. Малку се инфериорна со оглед на тоа дека Франција има нуклеарно оружје, она нема право, да речеме. Не, нешто нема право, има атомско оружје американско во Германија. Во Германија, да. Меѓутоа, знаете што е посилна Германија. Германија беше поделена после Втора светска војна. Едно е да имате америчко оружје, друго е да имате свое. Сега Германија споена, обединете со Источна Германија, не она Германија што беше порано до распадот на Советскиот сојуз. Така што проблемот е друг во Германија. Тие немаат доволно пари, економијата им е многу лоша, во лоша состојба, исто како руската економија. Русија да има резултати, показатели економски, расте производство, меѓутоа производството најмногу расте се произведуваат оружје или други работи кои се трошат на фронтот. Целта на претходната америчка администрација и на Европска унија беше да ја крахираат економски Русија за да попушти не покажа ништо. Воведа, знаете, 20 пакети санкции воведа. Русија сепак продава нафта, Русија сепак продава газ. Така што добива пари со кои што може да ја води оваа војна во Украина. Така да не може многу да со економските санкции не успеа да тие имаат влијание, големо влијание имаат и утре ако дојде до мир, Русија ќе има последици сигурно 10 години да се врати на некој ниво на кое што била, мислам, зборувам за нормално економско ниво, не ниво на производство на оружје и така натаму. Сега прашам нешто, знам дека постојано и редовно ги пратите односите во руското општество, украинското општество. Од она што може да се што ги имате како перцепција, каков е односот на самите руси кон оваа војна? Имаше доста критики во општеството, особено и преку црквата беа расчинувати свештеници кои се противат, но јавноста како ја третира? Се изморена ли е од таа војна? Се уште не е изморена, затоа што во Русија многу е битно што антизападниот елемент е многу силен. И во Русија војната е представена не како војна со Украина, него војна со Западот. И тоа се уште многу влие. Да, показателите кажуваат, има независни истражувачки центри во Русија кои што покажуваат дека народ се повеќе за мир, се повеќе за преговори, значи веќе сака што побрзо да заврши војната, значи полека тие по некој процент растат од истражување, но се уште не се доминантни. Но некој тренд таков постои и истото се случува сега и во Украина. И во Украина, како да речеме расте национализмот. Нешто што расте национализмот, не. Расте желбата за завршување на војната. За ставање крај на војната. Ако да речеме поддршката на Зеленски била 90% на почетокот на војната или кога има воени успеси, сега, особено после скандалот со корупцијата, веќе падната на 20% е довербата. Сега зборувам за Зеленски, не затоа што тој е експонентот на државата. Но од друга страна, кога се гледаат истражувањата во поглед на предлогот на Америка за решение, па е сосема поинаков. Не, тоа е Америка кога го напаѓа Зеленски или кога ја притиска Украина да се откаже териториите, тогаш народот, мислам, во анкетите кажа, ние не го даваме, кој е тој Трамп, против Трамп, мислам, се организираат нормално.
и таму не кој е Трамп нам да ни каже што да правиме, како да правиме. И таму има антиамерикански сентименти и во Украина, не дека сега ги поддржува Америка украинците, мислам сега не, со Бајден многу повеќе, сега ги поддржува до одреден степен, но има антизападен сентимент во Украина се уште. Па влијанието од Советскиот сојуз и Втората светска војна и долгиот период на студената војна кога беа спротивставени Западот и Истокот, се уште си остава трага во нечии глави. И пред крајот, во 2026 каква улога треба да се очекува на Кина, да речеме, во целиот глобален политички свет? Кина, гледате, ние спомнавме воопшто за 25-та година, но таа мудро молчи и си работи на своите стратегии што ги има. Кинезите не се народ као да речеме ние славјаните, такви нагли да се воспалуваат, него тие или да речеме мора да се заврши, она ке ни полека. Тајван тие нема да го нападнат сега за една година, 2-5, може би нема да го нападнат, може за 50 години тие го чекат, може Тајван сам да дојде кери. Меѓутоа кинезите имаат стратегија. Денг Сјаопинг на времето, таткото на модерна Кина, со јапонците разговарале за некои спорни острови во Кинеското море, во Јужно Кинеско море, и рекол на јапонците: добро, ако ние не можеме да го решиме ова прашање, зашто да се караме? Дајте, ќе дојдат попаметни луѓе од нас, па ќе го решат. Уште тоа прашање не е решено, значи го остава, значи нема потреба војна да водиме околу тие. Тие прашања ќе се решат, ќе дојде. Царините на Трамп не беа толку енергични. Па не беа енергични, Трамп се повлече кога виде дека може Кина, затоа реков, Кина си работи на своите стратегии, развој економски, технолошки развој, гледаме Кина галопира во развојот на технологиите. Особено автомобилската електрична индустрија. Само, значи, веќе Америка смета дека главен ривал е Кина, не е Русија. И сега Америка веќе прави потез, јас мислам дека ова што го прави Трамп, кога кокетира, така ќе речем, кокетира со Русија, не сака да ја тргне Русија, да ја отрне Русија од Кина. Но како да не сака да биде некаков политички влијателен фактор во решавање на овие проблеми меѓу Европа и Кина работи. Кина има направија, Кина и Бразил еден план од 10 точки за решавање на ова прашање и баш ова сега што решение или што ќе биде може решението е дел од она што тие пријатели на мирот, така се викаше таа група, го предлага да има прекид на линијата на фронтот, да има, не знам, да се разговара за гаранции на безбедноста на Украина, но не само на Украина, него и за гаранции на безбедност и на Русија. Значи, предпоставувам дека Трамп кога се сретна во Кореја пред еден месец-два со кинескиот председател Ши Џинпинг, мислам дека разговара нешто околу односите, околу војната во Украина и дека ова сега што го презема Трамп е можеби делумно и продукт на тој нивниот разговор што беше. Дека за сето ова стои и Кина. Иако не главно овака не е експонирана. Да. Мирче, ти благодарам за ова анализа на надворешна политика за 2025 и 2026 година. Ви благодарам на поканата. Хвала.